Почитувани мои сограѓани, за секој човек голема е мотивацијата кога неговите дела ќе останат, ќе живеат меѓу народот и ќе помогнат да се подобри квалитетот на нивното живеење. Свесен сум за одговорноста што имам пред сите вас и ниту еден момент не се поколебав и не почувствував недостаток на енергија, затоа што во текот на изминативе години Општина Петровец од рурално место полека но сигурно се претвори во посакувана локација за живеење и за инвестирање. Знаејќи ги проблемите со кои се соочуваат моите сограѓани, во мојата нова програма се понудени токму и решенија за тие проблеми. Ќе спомнам само дел од најкрупните проекти кои ќе бидат реализирани во наредниот период. Изградба на пешачка патека од Петровец до излезот на Ражаничино, изградба на културен дом во населеното место Петровец, изградба на мост на реката Пчиња во Долно Коњари, асфалтирање и поплочување со павер елементи на сите улици во сите населени места, изработка на нов урбанистички план за домување со повеќе од 120 локации во населеното место Петровец, завршување со изградба на комунална инфраструктура во сите населени места. Сите мои ветувања до сега беа реализирани, а реализираме и големи проекти кои не беа ветени во мојата претходна изборна програма, а сите сме свесни дека тие ги реализираме. Во мојата нова програма ви ветувам со транспарентна и напорна работа, како досега, така и во иднина, заедно со сите вас, ќе ги реализираме сите проекти, а се со една единствена цел, да ги подобриме условите за живот на сите граѓани во нашата општина. На крајот можам да ветам: секогаш работа, секогаш за општина Петровец, секогаш за Република Македонија.